Nova velosipedsko-pešačka pateka dobi opština Sveti Nikole. Se raboti za pateka dolga okolo 2 km koja se protega od Sveti Nikole do arheološki od lokalitet Bila Zora. Велосипедско-пешачка та патека, простор од долж кој е градена, го претвара во модерна и урбана зона и со неја значително се подобрува квалитетот на живење во општината. Значен проект за сите граѓани со што се подобри квалитетот на живење, а сверувам дека со тоа граѓаните на општина Свети Николе ќе користат ова велосипедска и пешачка патека како што доликува. Се надевам дека со реализација на овој проект сите граѓани на општина Свети Николе ќе бидат задоволни и ќе рекреираат во секој случај. Дополнително патеката е хортикултурно уредена со зеленило со што е добиено место повеќе каде граѓаните може да се релаксираат. Дос патеката се поставени 12 места за починка, 66 канделабри и секако посадивме и хортикултурно посадивме околу 1000 нови дрвца. Патеката е во вкупна вредност од околу 17 милиони денари. Од нив 5,5 милиони денари се од општината, а останатите се средства обезбедени преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој.